кандидатката за пратеник од Сириза во дебата на утринска емисија на телевизијата Антена му рече на портпаролот на Златна Зора дека неговата партија ќе ја врати земјата 500 години назад. Илијас Касидиарис пова изгуби контрола и истори чаша вода во лица. За да се спречи поголем инцидент, реагираше пратеничката од комунистичката партија Лијана Канели во одбрана на Рена Дуру од Сириза, но членот на неонацистичката партија тука ја изгуби контролата и ја нападна со удари полицијата. Новинарот кој што ја водеше дебатата утрово се обиде да ги раздели пошто емисијата беше прекината. Грчкото обвинителство издаде налог за апсење на Илијас Касидиарис, кој се уште полицијата се уште трага по него. Според неофицијални информации тој веднаш по емисијата инцидентот бил затворен во просторија во телевизијата, но е искрчил вратата и избегал, а им се заканувал и на вработените во телевизијата, велејќи им дека ќе ги слика со мобилниот и ќе им прати столица од неговата партија за да ги истепат. Портпаролот на Златна Зора од своја страна пак непосредно по инцидентот за медиумите изјави дека ќе ја тужи телевизијата Антена бидејќи него прикажала целото видео и дека пратеничката Лијана Канели од комунистичката партија прва го нападнала. Сите грчки партии го осудија инцидентот, им порача на граѓаните да внимаваат за кого гласаат на 17 јуни и да ги казнат фашистите од Златна Зора. Некои пак од партиите соопштија дека нема да учествуваат во ТВ дебат и доколку присуствуваат и членови на неонацистичката партија. За едно потсетување, како што вчера објави канал 5, Илијас Касидиарис, односно портпаролот и пратеник на Златна Зора, вчера требаше да се појави пред судот, бидејќи